Во Делчево се инвестираат близу 32,8 милиони денари за проекти кои го подобруваат квалитетот на животот во неколку населени места, истакна при денешната посета директорот на платежната агенција Никица Бачовски. Со овие средства се изгради фекална канализација во неколку населени места и улици во населбата Басарица, а ќе се гради и затворен пазар. Средствата од програмата за рурален развој се трошат за обезбедување на рамноермерен регионален развој и пристојни услови за живот и развој на целокупниот потенцијал на руралните подрачја во целата држава. Делчево има сериозна подршка од агенцијата, со која подршка Делчево има значителен развој на самиот град и на самата општина. Јас верувам дека ова одлична соработка помеѓу општина Делчево и агенцијата за финансиска подршка ќе продолжи понатаму и ќе реализираме уште многу капитални објекти во нашиот град.